Редовното консумирање на киви може значително да го намали нивото на триглицериди во крвта, што е важно за одржување на здравјето на срцето. Истражувања покажуваат дека дневната консумација на две киви во период од 8 недели може да доведе до намалување на триглицеридите за околу 15%. Покрај тоа, кивито е богато со витамин С, антиоксиданси и растителни влакна, што дополнително придонесува за намалување на холестеролот и подобрување на дигестивното здравје. Овие својства го прават кивито корисно за зајакнување на имунитетот и заштита од оксидативен стрес. Кивито исто така има позитивен ефект врз крвниот притисок и може да помогне во регулирањето на варењето на храната. Неговата богата содржина на витамини и минерали, како што се витамин К, калиум и магнезиум, го прават идеален избор за вклучување во секојдневната исхрана. Со своите бројни здравствени придобивки, кивито претставува вкусен и нутритивен додаток во исхраната, кој може да помогне во намалување на ризикот од срцеви заболувања и подобрување на општото здравје. Едноставниот и освежителен десерт, лимон бомбиците со бисквити, станува сѐ попопуларен меѓу љубителите на брзи рецепти. Без потреба од печење, овој десерт се подготвува за само неколку минути и нуди совршена комбинација од лимон, бисквити и маскарпоне. Се користат само неколку состојки: маскарпоне сирење, шеќер во прав, мелени бисквити, бадеми, кора и сок од лимон. Од нив се формираат мали топчиња кои се валкаат во кокосово брашно и се оставаат да се стегнат во фрижидер. Поради едноставноста и брзината на подготовка, лимон бомбиците се идеален избор за семејни собири, родендени или како сладок залак по оброкот. Освежителниот вкус ги освои и децата и возрасните. Овој десерт е доказ дека не е потребно многу време или вештина за да се направи нешто вкусно и визуелно привлечно, особено во топлите денови кога сите бараме лесни рецепти.